Dobro, rekovme živan дека ова влада што апсолутно лажи и кради, и ова реторика за некаква Европска унија, мислам, тоа за нас воопште не вреди, затоа Европската унија и нашите договори што подпишаа овие кукавици, не признава македонска нација, народ, јазик и култура. Што значи, и ода дури понатаму, во овие директиви и наредби нема јазик, рекоме, историја, просвета, ниту пак некаква култура. И зашто му е на македонскиот народ Европска унија, како кога не постоиш како човек? И немаш ништо, не само македонско, немаш ништо ни човечко. Ниту доволно ум за да знаеш кој си. Ниту, сигурно, сигурно. А в Срљаните, Живан, знаеш ти, вела еден збор, кога не го признаваш човекот со негоите човечки, културни, јазични особини, тогаш го слекваш од неговата човештина. If you're denying a person of his identity, culture, and language, you're stripping him of his humanity. Correct. Са таму нема ништо човечко. И таму сме ние ќе влеземе таму или ко црвје, или ко глувци, или пак нарочито сега се игра нови терминологии, каде воопште не се употребува македонскиот народ. Сега, оваа земја, нашата земја, мојата земја, сега и дотаму албанците веќе се проширија, ја вика нашата заедничка земја. Која е та наша заедничка земја? Значи, имаме северни, имаме етнички македонци, северни македонци, оваа земја, мојата земја, нашата земја, вашата земја, што значи се бришиме како македонски народ. И со тоа, воопште, во овој наратив, во оваа реторика на овие што не мамат и не лажат и не крадат секој ден, нема ништо во ним македонско. Тоа нека ни е чисто и јасно. И е чисто јасно дека нашите соседи и Брасулс не сака македонска нација во нивните европски редови. Или било идентитет македонски. Идентитет македонски. Не, никако ние македонски. Ние не постоеме ко луѓе. Никако. Со самото, мислам, не треба да се лашиме и многу е плитко, ефтино и глупо, кога го менваш името на Северен, ти не си македонец. Исто ни го мена времето во минатото, дека сме јужни, е сега истите јужни.